Сите наши погледи беа свртени разбирливо во халата Тиволи во Љубљана. Но светското кошаркарско првенство, најзначајната спортска приредба досега одржана во нашата земја, имаше свои незаборавни моменти и во Сплит, Сараево и Карловац, каде се одиграа натпреварите, и во Скопје, каде што шест репрезентации се бореа за местото веднаш за најдобрите. Гледате моменти од свеченото отварање на малото финале на светското кошаркарско првенство. Кошаркарите на Обединетата Арапска Република, Куба, Австралија, Канада, Кореја и Панама беа и први гости во новиот спортски објект изграден во Градскиот парк во Скопје, во салата на кошаркарскиот клуб Работнички. Некои од овие репрезентации заслужуваа место и во финалната група на првенството во Љубљана, но така е тоа во спортот, добрите треба да ги следи понекогаш и спортска среќа. Во Љубљана Југославија, Бразил и Советскиот сојуз ги освоија медалите, а репрезентациите на Италија, Соединетите Американски Држави, Чехословачка и Уругвај примија многу аплаузи на отворена сцена. Во Скопје далеку најдобри беа кошаркарите на Куба, кои убедливо ги поразија сите свои противници. Второто место, или деветото во вкупниот пласман, го зазеде репрезентацијата на Панама, а потоа следуваат репрезентациите на Канада, Кореја, Австралија и Обединетата Арапска Република. Ете така заврши оваа двонеделна спортска приредба на која југословенскиот спорт го постигна својот најголем успех.